Со полагање на букети цвеќења пред бистата на народниот херој Славчо Стоменски и пригоден рецитал на учениците од Штипската гимназија, што го носи името на херојот, денеска се одбележаа 81 година од неговото загинување. За животот и делот на Славчо Стоменски пред присутните зборуваше председателот на Обштинскиот сојуз на борци од Народно-ослободителната борба Петар Мицерски. Давајќи енергичен отпор на мобилната бугарска фашистичка полиција кај обколената куќа на Скоевката Олга Арсова, близу до некогашната градска чешма Коджалица, храбро загина народниот герој Славчо Стоменски Колем. Името, ликот и делата на Славчо нераскриво се врзани со сите епохални настани од Народно-ослободителната антифашистичка војна на Македонија на подрачите на општина Штип и пошироко.